Благодарам, подпредседателе. Почитувани граѓани, почитувани медиуми, почитувани колеги пратеници, денес по само една година од изборот на оваа влада повторно сме тука и повторно ќе гледаме нов театар за избор на нова влада. Денес пак ќе слушаме лаги, пак ќе слушаме ветувања, пак ќе ослушаме фамозното и препознатливо ке, пак ќе слушаме разни изговори, но бидете сигурни дека нема да слушнеме ни збор за одговорност и отчетност за сите проблеми, криминали, порази и неуспеси што ни ги донесе оваа најнеуспешна и најкорумпирана влада досега. Ќе зборуваат за се и се што, но нема да зборуваат ниту за успеси, ниту пак за напредок и за реформи. Бидејќи оваа влада оваа година нема ниту еден успех. Нема ниту една реформа со која што може да се пофали. Напротив, реди порази, реди пораз до пораз, реди неуспех до неуспех, дури со она малку што се обидува да се пофали преку својот скапо платен пиар, граѓаните ниту го прифаќаат, ниту му веруваат. Токму затоа, денес можеме и треба да зборуваме за се, освен за неуспесите и неспособноста на владата и ништо друго. Се останато ќе биде само мачкање на очи, замајување на јавноста и трошење на драгоцено време. Имено, тогашниот мандатар, а сега премиер Ковачевски, во својот говор ветуваше многу, но до денес не реализираше, ама баш ништо во интерес на граѓаните. И еве повторно, премиерот Ковачевски вчера во своето излагање, очигледно немајќи со што да се пофали и немајќи за што да говори, го потврдив ова што го кажав пред малку, а тоа е дека пак ќе не убедуваат, дека во Македонија нема никаков криминал, нема делење на семења партиски тендери, нема лично богатење врз грбот на граѓаните, нема незадоволни граѓани, нема злоупотреби и скандали, нема недостиг на лекари, нема масовно иселување на младите, нема економска криза, нема енергетска криза и така натаму и така натаму. Едноставно, за премиерот и министрите во Македонија тече мед и млеко и се е како подмачкано. И затоа ние денес не сме тука за ставање на крај на неуспесите на оваа влада, на сите проблеми, на сите криминали и скандали со кои што се соочува оваа влада и проблемите кои што ни ги донеси, туку сме тука да дискутираме за реконструкција на влада само поради редовно освежување и замена на кадрите со нови, бидејќи овие актуелни не запираат со реформи и успесите, со проектите и идеите, со благосостојбата и напредокот во секое поле од секојдневното живење за нас. Значи, државата и граѓаните биле и се уште се во заблуда, бидејќи оваа влада да ти била најдобрата, најуспешната, најреформската и најевропската досега. Но ние не сме биле свесни за тоа, па еве вчера премиерот Димитар Ковачевски повторно не подсети и не просветли сите нас, односно се да било до перцепцијата на народот. Барем така не убедуваат овие години откако се на власт. Сепак, мислам дека веќе одамна ја однесе шегата и дека треба барем еднаш да бидеме реални, да се погледнеме во очи и да ставиме крај на овие приказни за мали деца кои што секојдневно ни ги презентираат. Имено, кога се правеше изборот на оваа влада, пред околу една година, целата македонска јавност беше сведок на изјавите на високи функционери на Социјалдемократскиот сојуз, каде што изјавуваат дека ќе се залагаат за ставањето на партнерските пред државните интереси, како и за ставањето на колективните и граѓанските интереси пред личните. Токму тогаш, јас во моето обраќање поставив 3 прашања за кои што во тој момент не добив никаков одговор од тогашниот мандатар Ковачевски. Првото прашање беше: кој и дали воопшто има разлика помеѓу политиките на дотогашната влада на Заев и новата на Ковачевски? Второто прашање беше: дали Ковачевски е на иста линија со ставот на својот партиски колега и партиски подпредседател во однос на ставањето на партиските интереси на државните, кои што ги кажа во едно гостување, ние тогаш се смеевме, ама излезе дека сериозен бил човекот во намерата и она што го кажа. И третото, дали новата влада на Ковачевски ќе биде само лоша копија и уште полоша верзија на владата на Заев.
Почитувани колеги пратеници, по само една година, за жал, целата македонска јавност ги виде, ги дозна и ги почувствува на свој грб одговорите на овие мои прашања. Факт е дека оваа влада е полоша од претходната влада на Заев и факт е дека оваа влада се води исклучиво само од партиските и личните интереси на штета на колективните и државните интереси. Исто така, уште поголем факт е дека оваа влада не само што ќе биде лоша копија, туку и ќе биде полоша верзија од претходната. Владата самата си ги покажа аномалии, неспособноста и фалинки. Секој ден излегуваат на површина низ за недостатоци, разни бирократски процедури поради кои што ни умираат пациенти, општеството е закушено од криминал, корупцијата, едноставно нефункционалноста и колапсот на целиот систем на државата ни се секојдневна прилика. Граѓаните се разочарани, едва и врзуваат крај со крај. Ветувањата се за зголемени плати и пензии остануваат само на хартија. Дури и таму каде што имало зголемување, тоа е недоволно поради секојдневниот раст на трошоци и растот на инфлацијата во државата. Владата се пофали со мерки насочени кон стопанството, кои што имаат за цел да ги намалат цените на производите. Но очигледно, тие мерки не дадоа резултати. Намалувањето на цената на производите го видоа само премиерот и министерот за економија, а тоа очигледно укажува дека тие немаат допир со реалноста и обичните граѓани. Заради фамилиарните бизнис интереси и скапите тендери во енергетиката, граѓаните плаќаат најскапа струја во регионот. Криминалот и корупцијата се застапени во сите пори на општеството. Секој ден сведочиме на низа скандали. Скандали кои што немаат крај, ниту пак имаат некоја разрешница. Да ве подсетам, премиерот Ковачевски во своето излагање пред една година вети, цитирам, "Немаме дилеми дека треба подобро и поефикасно да се испорачаме резултати во борбата против корупцијата." И што се случи во врска со ова? Буквално спротивното. За корупцијата, криминалите и скандалите на оваа влада, верувајте, нема да бидат доволни 3 дена ако почнам да ги редам еден по еден. Срамно е каква држава направивте од Македонија. Со месеци сведочиме на секојдневните пријави за бомби без разрешница. Со тоа се загрезува безбедноста на учениците и граѓаните, а вие не преземате апсолутно ништо. Многу е поважно да правите претумбации во влада, отколку да решите еден ваков сериозен безбедносен проблем. Македонија ја направивте прва држава во Европа по број на избегани затвореници од затвор. Партиските полицајци во спрега со криминалците. И џабе нови предлози за министер за правда, бидејќи како и досегањот, тако и сега и овој што треба да биде, нема да има правда за жртвите во сообраќајката кај Ласкарци, за пожарот во модуларната болница, за катастрофата со Беса Транс и многу други. Продолжуваме понатаму. Злоупотребувате државни ресурси за политички потреби. И самата комисија за зачување на корупција го потврди тоа. Но одговорноста за вас и вашата влада нема. Како тоа воопшто да не се случило. Ова е невидена срамота. За тие што позаборавиле, еве уште едно подсетување на зборовите на Ковачевски. Наша обврска е да не дозволиме младите да бидат авионска карта за надвор, туку да стекнат знаење и работа дома. Почитуван премиер, резултатот на оваа ваша грижа и владата и премиерот лично ја видовме и ја знаеме каква е. Само за едно полугодие околу 700 деца се отпишале од училиштата во Прилеп, Куманово, Тетово, Штип и Кочани, а повеќе од 80 деца од Штип, токму од градот од каде што доаѓам јас. На ниво на држава, бројката е уште поголема, можеби и колку една мала општина во Република Македонија. Ова е полошо и од природна катастрофа. Ја уништивте и ја избркавте иднината на Македонија. Зборувам за мултинационална иднина на Македонија, без разлика од која етничка и верска средина доаѓаат сите овие граѓани и ученици. Учениците цело полугодие немаат учебници, немаат нови спортски сали, нови училишта, немаат никакви инвестиции во образованието. А сите знаеме дека без квалитетно образование нема квалитетна иднина на државата. Но како што кажавте, вас не ве интересира иднината на Македонија и младите. Ништо и од ветувањата за поголем и одржлив развој на економијата. Никаде ги нема најавуваните странски и домашни инвестиции. За делот на инфраструктурата исто така.
Оваа влада не направи апсолутно ништо. Дури и започнатите автопати во времето на влада предводена од ВМРО ДПМН не е способна да ги заврши. Поврзувањето на коридорот 8 останува нереализиран проект. Работите на терен или не се одвиваат или се одвиваат бавно. Да не говорам за пругата со Бугарија, за автопатот од 2 километри до Блаце, автопатот Кичево Охрид и така натаму. Исто така, земјоделците се се повеќе незадоволни. Поддршка се повеќе изостанува, како и незадоволство од откупните цени. Загадувањето е на високо ниво. Може би новата предлог министерка во владата ќе ги види овие работи за кои што зборувам и ќе работи подобро од нејзиниот шеф. Граѓаните во сите градови се гушат. Не постои никаква борба против загадувањето во Скопје, Тетово, Кичево, Струмица. Загадено е и во Гостивар, од каде што доаѓа и вашиот нов партнер за спас на непринципиелната купи-продај коалиција. Може би и нему сега воздухот во Гостивар ќе му се причини ист. Можам многу и да кажам и за Алијанса и оваа непринципиелна коалиција, меѓутоа ќе оставам времето да говори и ќе очекам моментот кога и тие од оваа говорница ќе застанат и како Калешката Сафије ќе си ги кажат маките кои што ги имаат и ќе се исповедаат пред граѓаните на нашата држава. Затоа, почитувани, за крај, на државата и се потребни избори. На државата и се потребни нови прогресивни кадри кои се докажени во својата област и кои што знаат што прават. Затоа треба да одиме на избори и да се стави еднаш за секогаш крај на ваквите купи-продај залепи коалиции. Да останеме Македонија да ја водат луѓе кои што се докажани професионалци и кои ќе работат за подобар живот на сите граѓани. Ви благодарам.